Доколку сте претставничка на понежниот пол и имате стапало со должина од 38 сантиметри, ќе живеете 84 години. Овој податок е просек добиен од истражувањето на група американски научници. Кај мажите пак најдолговечни се оние што имаат стапало долго 42 сантиметри. Долговечноста и кај мажите и кај жените се намалува и кога должината на стапалата оди во надолна и кога оди во нагорна линија. Овие податоци ги откриле научниците од шест престижни американски универзитети кои направиле студија во врска со големината на стапалата и должината на животот. Тие за две години собрале и обработеле податоци за 3400 починати мажи и жени и откриле силна поврзаност помеѓу староста на пациентите кои умирале во болниците и големината на нивните стапала. Експертите сѐ уште не ја знаат причината за оваа појава, но направиле табела за големината на стапалата и очекуваната должина на животот за мажите и жените. Жените кои имаат стапало долго 35 сантиметри имаат просечен животен век од 64 до 69 години, за 1 сантиметар подолго од 70 до 76 години. За 37 сантиметарско стапало векот е од 77 до 82 години, а за 38 сантиметри од 78 до 84 години. По оваа граница, со секој сантиметар подолго стапало, просечниот живот се скратува. Со 39 сантиметри просекот е од 73 до 75 години, со 40 сантиметри од 70 до 72 години, со 41 од 67 до 70 години, а со 42 сантиметри се живее од 66 до 69 години. Мажите кои имаат стапала долго 38 сантиметри имаат просечен живот од 66 до 69 години. Истата граница е и за мажите со стапало од 45 сантиметри. Најдолговечни се оние што имаат стапало од 42 сантиметри, бидејќи просечниот живот се движи помеѓу 75 и 82 години. Ваквите истражувања не се применливи на деца, бидејќи нивните стапала растат и не може да ја дефинираат долговечноста по тој основ.